Радио Такси Монгол ви представува. Добре дојдовте во денешното издание на Ритамот на градот, вашата дневна доза на култура и забава. Еве што ви подготвивме за денеска. Изложба на Майкл Каус од Канада. Концерт на Ана Синицки и Немања Богуновик. Избор за најубаво битолско чупе. На караоке во Феймос кафе. Во рамките на Битфест, изложба на Майкл Каус од Канада. Во рамките на Битфест беше организирана изложба на Майкл Клусе, сликар со македонско потекло, роден во Канада. Майкл досега има реализирано над 100 самостојни изложби во многу земји во светот. Оваа година семејството Клусе своето патување во Македонија го посветија на хуманитарката Мајка Тереза по повод 100 години од нејзиното раѓање. Семејството Клусе го користат сликарството за поврзување на народите околу светот, без разлика на нивната раса, религија или боја на кожа. Токму ова е дел од инспирацијата во сликите на Майкл Клусе. Well, the reason that we're here in Macedonia now is because of it's the 100th anniversary of the birth of Mother Teresa, who comes from was born in Skopje, as you know. Причината за која сме дојдени во Македонија е поради 100 годишнината од роденденот на Мајка Тереза, која е родена во Скопје. Таа е голема хуманитарка. Тоа за нас е голема инспирација, бидејќи таа ги изразува вредностите за тоа што значи да се биде човек. Инспирација ми е за работата да се портретираат чувства. За мене лично правдата, слободата и љубовта, значи вредности кои не прават луѓе. These are the fundamentals, I think, for any civilized approach to being a human being. If these are not followed, then we are going backwards. Изложбата беше насловена како сликарството на патот до хуманост. Тој пат започнал на 1. седми во Париз со изложба во амбасадата на Република Македонија, продолжил на 5. седми во Венеција во просториите на Македонскиот конзулат. Оваа е изложба во Битола и каде продолжуваат понатаму, ни кажа малце повеќе Мајка. Well, I have an exhibition in Ohrid opening Friday. Имам изложби во Охрид и имаме еден план за Гергелија, веројатно некаде во август, потоа Крива Паланка и на крај Скопје со 3-4 изложби. Изненадување на вечерта беше поклонувањето на 100 минијатурни цртежи на присутните на изложбата како еден симболичен поклон. Оваа традиција на поклонување на цртежи била започната пред неколку години, кога покрај тоа што била организирана изложба на делата на Майкл и биле поклонети цртежи, од собраните средства била доделена хуманитарна помош и донација за семејствата на загинатите бранители на Македонија. Одлична изложба со уште поубава хуманитарна цел, со која се надеваме дека ќе се инспирираат и други луѓе за хуманитарни акции. Концерт на Ана Синицки и Немања Богуновик. Таму ве води мојата драга колешка Неда Маретик. Битолчани има можност во рамките на Битфест да уживаат во прекрасниот концерт на мецосопранистката Ана Синицки и гитаристот Немања Богуновик во концерт салата на Завод и музеј. Ана е единствен уметник од овие простори, која добила стипендија на Универзитетот Јел. Покрај оперското пеење има завршено и менеджмент во уметноста. За репертуарот со кој Ана настапи пред битолчани, таа ни рече. Вечерва е разноврстен програм од шпански, италијански песми од Кармен, ари од Кармен операта, преку словенски репертоар, руски, македонски, српски и украински песни, така да разноврсно е. Се трудевме да ова класична вечер, значи вечер на класична музика, биде многу прифатлива за публиката, за широка публика. Ана е родена во Белград, но има македонско потекло, затоа посебно се радува кога настапува во нашиот град. Еве што таа ни рече за концертот пред битолската публика.
Голема задоволство ми е да пеам во Битола. Ова е прв настап во Битола, јако овде од мали, како се вика, од малинот доаѓам, веќе откако знам за себе, секое лето и зима идам во Битола. За нејзините идни планови ни рече. Иди, многу планови имам. Се планират концерти на есен во Србија, каде сум родена. Исто така и за Германија, Швајцарија и разни други настапи со оркестар, со клавир и со гитара, вечерва и со гитара. Меѓутоа и разни, јас исто така сакам и потенцирам настапи со клавир и со оркестар. Немања, освен што е гитарист, е и композитор и аранжер. Има снимано за радио и ТВ емисии. Има издадено два албуми «Ballad for a Princess and Beloved Classics» и «Pensamientos Latinos». Оно што е посебно интересно е што Немања има настапувано пред холивудските звезди Барбара Стрейсенд, Шон Пен, Мел Гибсон и други. Прекрасна програма на дел од повеќе светски и наши композитори во која битолчани уживаа. Битола е расадник на убави девојки и жени. Наскоро ќе дознаеме кое е најубавото битолско чупе. Веб порталот Bitola Info Macedonia деновеве стартуваше со изборот за најубаво битолско чупе. Деталите за изборот ги дознавме од Шенол Мемиш. Обично летниот период е подготовка за некои забавни активности на Bitola Info. Посебно за двата избори кои што ги подготвуваме, значи традиционални веќе, бидејќи ги подготвуваме по втор пат. Првиот е избор со оригинален наслов, избор за најубо битолско чупе, или литературно најубава битолчанка, и избор на најпопуларни битолчани кои што ќе започнеме при крајот на годината, но номинациите некаде од септември-октомври. За сите информации, за интересираните девојки кои ќе се пријават на овој избор за најубаво битолско чупе, можат да се обратат кај новиот активист на Bitola Info Македонија. Правилен избор имат сите девојки, значи што се чувствуваат доволно битолчанки, кои што без разлика на нивните пропорции, сметаат дека можат да се пријават, дека сакат да се пријават, имаат желба да се пријават и ги испратат своите фотографии на нашиот мејл, bitolamacedonia@hotmail. Пожелно е да се испратат 5 фотографии по нивен избор, пожелно да има фотографии по бикини или пак оние кои што тие самите ке си ги одберат, на кои што се чувствуваат најубави. Девојки, не чекајте. Пријавете се и станете носител на титулата на јубаво битолско чупе и секако освоите вредни награди. Сега ве водам на местото каде јас и моите пријатели најдобро се забавуваме. На караоке во Famous Cafe. Вашето омилено кафуле Famous Cafe викендов ги пречека битолчани повторно со одлична музика која секако влијаеше врз нивното расположение. Доказ за тоа беа срекните и насмејани лица на присутните кои оваа караоке вечер ја искористија да ги спеат своите омилени песни, а диджејот одлично сработуваше со нив. Еве како се пееше овој викенд во Famous Cafe. А се пееше и вака. Едно 10 пати, преде се опорам, колку ми сам добру, повеќе чувствувам, колку повеќе ме гледам, колку се се любувам. Мора да признаеме, и ние како екипа одлично се забавувавме. Уживавме во прекрасните коктели и ги пеевме нашите омилени песни. На добрата песна и немаше крај, а до микрофонот тешко можеше да се стигне. И се во знакот на омилените песни на битолчани и битолчанки. Една ваква прекрасна и весела вечер би ви препорачала и вам. Затоа посетете го Famous Cafe. Не обтеретувајте се со минатото. Не е важно што сте можеле, а што не сте направиле. Важно е како го живеете сегашниот миг. Довидување.
спонсорирано од Радио Такси Монгол.